Здраво на сите, еве ме во прекрасниот Охрид, уживам на зајди сонце, веќе го снема сонцето, меѓутоа енергијата негова е секако присутна насекаде. Денеска темата ми е срам. Се срамите некогаш? Не е лошо да се има срам, затоа што оние луѓе кои што не чувствуваат срам, всушност немаат емпатија, немаат сочувство. Меѓутоа, срамот како емоција, дали секогаш ни користи? Многу луѓе и јас самата се наоѓам во тоа дека неколку работи не сум направила во животот затоа што ми било срам, ми било незгодно што ќе кажат другите. Срамот е поврзан со самодовербата. Значи, колку се чувствувате себе си, колку се сакате себе си, колку сте сигурни во себе си и колку стоите позади изборите што ги правите во животот. Дали срамот ви е лимитирачко чувство или пак срамот и скромноста ви се поврзани. Многу е тенка линијата помеѓу срамот и скромноста. Јас сум израсната во семејство кое што постојано се викало полека, значи биди скромен, биди смирен, билен сталошен, меѓутоа во многу моменти од животот баш таа емоција на скромност не ми користела, така да во последно време се чувствувам себе си, чувствувам моменти на срам, меѓутоа знам да ги логицирам дали во тој момент е таа срам или некоја скромност корисна или не е корисна. Така да прашањето е колку често во животот сте чувствувале срам, сте се чувствувале помалку од другите, сте се почувствувале несигурни во самите себе си. Ајде да размислиме малку за емоцијата срам. Ако немате срам, значи не е во ред. Ако имате премногу срам, и тоа не е во ред. Важно, мислам дека е во се, срамот исто така поврзано со грижата на совест. Срамот е повеќе чувство за она како се чувствувам самата себе си, е поврзано со самодоверба, а грижата на совест е повеќе со работите кои што не си ги направил во животот, нешто е поврзано повеќе со акција, додека срамот е вистински емоција поврзано со тоа колку се сакаш и се чувствуваш себе си. Така да, драги мои, мене во моментот воопшто не ми е срам што сум овде, на оваа убавина, што си пивнав една чашка вино, што ужива во животот и што сум си, со самата себе, со драга пријателка која што седи овде скриена позади камерата, меѓутоа ужива со мене, така да ние не се страниме од тоа што си приуштивме едно вакво уживање, затоа што животот според мене се состои од моменти кои што ги имаме со самиот себе си и секако тие моменти како ги споделуваме со другите луѓе. Така да, јас си уживам во моментов и ќе уживам и во наредниве неколку денови и важно е тоа што го правите да е добро за вас, добро е за другите луѓе околу вас и добро е да е за целиот систем. Или како што во НЛП-то ги нарекуваме еколошки уживања, еколошки цели. Све што правиме да е добро за себе, добро за другите околу нас и добро за целата околина. Еден прекрасен поздрав од нашиот преубав Охрид, од убавините овде,